Почитувани граѓани, мои битолчани, веќе полека и доаѓа крајот на оваа предизборна трка. Гарантирам дека во рок од 7 дена од моето официјално преземање на градоначалничката обврска започнувам со чекори за операционализирање и конкретизирање на активностите кои ќе значат работа и функционирање на општината. Тоа се прецизни акциски планови за седумте клучни подрачја. Подобри услови за живот за сите луѓе кои живеат во општина Битола, најмалку две нови инвестиции и нови работни места за младите. Ефикасна дигитализирана општина, урбана инфраструктура веднаш, зелена и чиста Битола. Образование за 21-виот век, социјална заштита според индивидуалните потреби на секој поединец, разновидна и уникатна културна понуда. Битола не смее да губи ни ден во борбата за здрава животна средина. Битола како топ туристичка дестинација, Битола како град на спортот, спортистите и спортската публика. Во првите 70 дена, гарантирам, пред вас ќе ги претставам резултатите од преземените активности и плановите за остварување на 241 проект со кој што ќе ја бараме довербата, кои ги препознавате како претходно потребни за Битола, како решавање на проблемите со кои се соочуваме заедно и после 31 октомври заедно и посветено ќе ги реализираме. Заради најмалку седум причини, на 31 октомври остануваме на заедничката страна и победуваме заедно за Битола, за секој од нас, за нашите деца, за нашите внуци. Јас нема да се штедам и подготвен сум да ги реализирам овие 241 проект. Знам како да направам оперативен план и стручни тимови, тоа да биде ефикасно и ефективно реализирано. Општината е јавен сервис и ќе работи исклучиво во партнерство со сите вас, нејзините граѓани. Свесен сум дека треба некои работи од темел да ги покренеме и силно да притискаме за нивна реализација, како гасификацијата и топлификацијата. Тврдам дека целиот интелектуален, стручен и граѓански потенцијал ќе го мобилизирам во интерес на градот. Како советник со четиригодишен мандат, зад себе точно знам како функционира локалната самоуправа и како може да се подобри тоа. Јас сум еден од вас. Сите не мачат истите проблеми и оттаму и мојата мотивираност да влезам во борбата за подобар живот на секој кој што живее во општина Битола.